Битолскиот универзитет „Свети Климент Охридски“ преку низа настани и активности го одбележува патронот на универзитетот Свети Климент Охридски, човекот кој што го формирал првиот словенски универзитет на Балканот во 9-тиот век. Со особена чест можеме да му одаваме почит, скромна почит на великанот на нашата историја. Универзитетот и оваа година се труди да оди по стапките на напредокот, да прави настани и активности кои што значат нагорна линија во неговиот развој. Следната 2016 година ќе се одбележуваат 1100 години од упокојувањето на големиот учител и светител Климент Охридски. Битолскиот универзитет презеде иницијатива за одбележување на државно ниво. Веќе се започнати подготовките и на наша иницијатива на државно ниво се формира еден организационен одбор кој што треба сите тие активности во текот на целата година да ги искоординира, а да бидат посветени на големиот просветител Свети Климент Охридски. Во рамките на одбележувањето на патронот беа доделени и наградите од распишаниот конкурс на УКЛОС за најдобар истражувачки труд и најдобар есеј.